Тетовските студенти и денеска трет ден протестираа барајќи исполнување на нивните барања. Но наместо на плоштадот, мала група се собраа во зградата на ректоратот на Тетовскиот универзитет. Дошле овде бидејќи тврдат дека во раководството прво им ветиле дека денеска ќе ги примат, па се предомислиле. Проректорот Арбер Челику ни вети дека денеска можеме ние да дојдеме да дебатираме и за тие барањата што ги имаме. И денеска дојде и ја смени ставот. Пак не прифати да се собереме сите студенти и да разговараме, да дебатираме за нашите услови и дали ќе ги прифатат тие услови да ги потполнат, не знаеме уште, но тој, како видовте и сами, се одвлече и излезе надвор. Студентите пред три дена изнесоа 14 барања до универзитетите и ресорното министерство. Бараат да запре корупцијата, политизацијата, криминалот и дискриминацијата во образованието. Следнава недела велат дека протестите ќе ги стават во мирување и ќе чекаат одговор од надлежните. Доколку никој не ги слушне, најавија дека повторно се враќаат на улица, а подготвени биле и на порадикални мерки.